Во штипското село Караорман учениците се греат на дрва. Печките се стари, а воздухот е со голема концентрација на јаглероден диоксид, јавно се жалеше вчера родител преку телевизија Стар. Никаква добра состојба. Шпорињата од сите страни, од тие бурињата, светата од сите страни, дури децата ќе ги изгореме некој ден. Кој ќе преземе мерки за тие деца? Вака денес екипа на телевизија Стар беше во училиштето во Караорман, каде дел од наставниците исто така потенцираа дека греењето е на дрва, но проблеми немаат. Во меѓувреме, од ова училиште до телевизија Стар пристигна и писмено соопштение, во кое се вели: Можеме да кажеме дека училиштето се загрева со огревно дрво, кое училиштето го набавува организирано за сите девет подрачни училишта во склоп на нашето училиште. Училиштето во рамките на училишниот буџет планира да направи промени во начинот на загревање на сите подрачни училишта и да се премине кон еколошки начин на затоплување. Во зависност од расположивите финансиски средства во тековниот буџет на училиштето, ќе се направат напори за реализирање на овие промени. Стои во соопштението од Основното училиште Страшо Пинџур. Каква е состојбата со потенцираното поголемо присуство на јаглероден диоксид останува да се провери од надлежните, но факт е дека уште многу училници во регионот се затоплуваат на традиционален начин со дрва.